Здраво на сите, јас сум Марина Димовска, дипломиран филолог по македонска книжевност и јужнословенски книжевности, соопшта и компаративна книжевност. На самиот почеток изразувам огромна благодарност до Милчо Јовановски, кој што ми овозможи простор и време накратко да ви се претставам денес, на денот кога се одбележува литературата за деца на светски план. Литературата за деца можам да кажам дека е моја прва љубов. Многу рано научив да читам, на свои 5 години, и оттогаш другарувам со книгите, со литературата, а особено со книгите за деца. Честа и задоволството ги преточив во еден мој канал на YouTube, кој што се вика Раскажувачка, а тоа се случи пред некаде околу 4 години, кога моето синче, кој што сега има 8 години, бараше секојдневно да му читам приказни. Го научив секоја вечер пред спиење да читаме по една нова приказна, а тој навистина уживаше во тоа. Јас пак уживав во читањето. Токму заради тоа добив желба да направам еден канал на кој што и други дечиња ќе може да го слушнат моето читање и да уживаат во безброј сказни, приказни, басни, бајки и така натаму. Она што можам да кажам за литературата за деца е дека дечињата навистина треба да ја почитуваат, да читаат, да слушаат и да се дружат со книгите. Затоа што книгите се најголемото богатство. Ова не е излитена фраза, ова е вистина. Секоја приказна што ќе ја прочитате или ќе ја слушнете, верувајте, секоја, буквално, во себе носи некоја нова поука. Од секое дело што вие ќе го прочитате или ќе ви го прераскажат, можете да извлечете по една животна лекција. Затоа би им препорачала на дечињата: читајте, дружете се со книгите, негувајте ги, затоа што така ќе се научите и ќе успеете во животот. Ќе научите многу лекции кои што понатаму навистина ќе ви бидат корисни. Нека биде честит овој ден и секој ден читајте и уживајте. Ви благодарам.